Децата, родителите и вработените во детската градинка „Димче Мирчев“ неколку дена изработуваа велигденски јајца и кошнички на креативни работилници. Резултатите од нивниот труд денеска беа изложени во холовите на сите шест објекти на градинката во градот. Со децата беа изведени голем број на креативни работилници во кои што земаа учество дечињата од сите возрасни групи. На најразлични начини и техники ги боеја велигденските јајца и ги украсуваа. Во оваа прилика би сакала да изразам голема благодарност до сите наши родители кои што интензивно земаат учество во сите наши работилници, така и во велигденската работилница. Учествуваа со голем број велигденски јајца украсени, донесени од нивните домови и на тој начин ја збогатија нашата изложба. Во попладневните часови пак родителите кои доаѓаат по своите деца ќе можат да ја погледнат изложбата, но и да купат некои од експонатите по цена по сопствена желба. Собраните средства ќе бидат искористени за купување на велигденски украси за разубавување на холовите на градинките. Од градинката велат дека децата покажале особен интерес за овие работилници, преку кои учеле и повеќе за прославувањето на Велигден. Децата покажаа огромен интерес околу активностите. Најпрвин беа запознаени со традицијата на бојадисување јајца и значењето на празникот Велигден и како истиот го прославуваме во рамките на семејството. А исто така, родителите земаа големо учество во работилницата. Инаку градинката, како и училиштата од градот, со велигденските работилници се подготвуваа за големата општинска манифестација Велигденско јајце, која поради временските услови од локалната самоуправа беше откажана.